Заради утврдена физичко-химиска неисправност на водата кај 14 мостри, минатата недела беше воведена забрана за користење на водата за пиење во неколку гостиварски села. По извршената дезинфекција од страна на јавното предпријатие Комуналец, забраната во трите гостиварски села Симница, Ѓоновица и Митрови Крсти е укината. Од гостиварското одделение на Центарот за јавно здравје потврдуваат дека последните анализи на земените мостри покажале дека водата повеќе не е бактериолошки загадена. Како што информира доктор Иванка Наумческа, резултатите од земените мостри ги добиле изминативе 3 дена и тие се негативни. Водата во тие села сега може да се пие. Редовна проверка се врши и на квалитетот на водата во градскиот водоводен систем на Гостивар. Овие анализи покажуваат дека водата е бактериолошки исправна и безбедна за пиење.